Општина Газибаба денеска добива патека за биатлон за возење со ски ролери во должина од 150 метри, која се наоѓа веднаш по тунелот во Камник и директно се поврзува со спортско-рекреативниот дел на самото стрелиште. Ова патека, која е единствена не само на територија на нашата општина, туку и во цела Македонија, ќе служи за тренинг на биатлонците пред европските и светските надпревари во летниот период. Повеќе нема да имаат потреба своите подготовки да ги вршат во странство, кои досега дополнително им одземало енергија и средства туку во општината каде се наоѓаат и нивниот клубски рис. Општина Газибаба и воиднина ќе води сметка за обезбедување на соодветни услови на спортистите чии клубови се наоѓаат на нашата територија. Ова е само почеток на реализација на спортските проекти од кои бенефит ќе имаат сите граѓани на општина Газибаба. Гордост е што општина Газибаба, со тоа и Македонија, имаше свои представници на последните 23 Олимписки игри кои што се одржаа во Пјончанг во Јужна Кореја. Затоа ова патека ќе биде од особено значење за тренинзите на идните учесници на Олимписките игри во оваа дисциплина.